Поранешниот медицински директор на онкологија Нино Васев повторно ќе се најде на обвинителна клупа, заедно со уште тројца онколози, откако Кривичниот суд го одобри обвинителниот акт. Обвинети се за несовесно лекување на болни и тешки дела против здравјето на луѓето. Со месеци обвинителството чекаше на медицинското вештачење од Словенија, кое утврди дека 29 болни од канцер биле несоодветно лекувани, со што им се влошувало здравјето. Васев, според обвинителството, применил неподобен начин на лекување, односно имало отстапувања во дозирањето. Другите тројца онколози пак на пациенти кои всушност биле во палијативна фаза им давале од скапата биолошка терапија, кога воопшто не можела истата да им помогне. Практично терапијата им се давала пред да настапи смрт. Другиот обвинителен акт за економското работење на клиниката, во кој исто така е обвинет Васев, како и поранешниот организациски директор Нехат Нухи за злоупотреба, измама и проневера во службата, сѐ уште е во фаза на оценка. Истрагата покажала дека девет болни со канцер само на хартија добивале дел од лековите. Каде завршувал вишокот терапија, истрагата не утврдила. Со незаконската набавка на лекови, екс-директорите го оштетиле буџетот за речиси 36 милиони евра. Се товарат и дека го довеле во заблуда ФЗО да врши незаконска исплата и дека им овозможиле корист на добавувачите од околу 7 милиони евра. Васев и Нухи се во куќен притвор. Инаку Васев на крајот на 2023 година беше ослободен од вина за несовесно лекување на пациент кој подоцна починал. Ослободени беа и неговите двајца колеги. Тие беа обвинети дека на пациент со малиген меланом во 2018 година три месеци не му препишувале терапија.